Вечерва на полнок завршува кампањата за предвремените парламентарни избори, пошто стартува молкот кој ќе трае до среда во 21 часот. На десетите поред парламентарни избори, на 3390 избирачки места, правото на глас ке може да го остварат 1.814.263 граѓани, запишани во избирачкиот список. Од оние кои ги анкетиравме, некои од граѓаните веќе знаат за кого ќе го дадат својот глас, а дел се уште одлучуваат. Па тоа на 15. На 15 тоа ќе видиме. Имаме една визија, ама тоа е тоа. Мора за некој. Се уште размислам. Само препокување меѓу себе, обвинувања, а никој не искочи со конкретен одговор. Што со ова Македонија, што со овој народ? За прв пат поради пандемијата со коронавирусот ќе се гласа 3 дена. Утре, односно на 13 јули, први ќе гласаат болните од COVID-19 и тие во изолација и самоизолација. Вкупно пријавени за гласање од оваа категорија граѓани се 716. Во вторник пак правото на глас ќе го остварат хронично болните, немокни, лицата во затворите, домашен притвор, старските домови или изразено во бројки 8852 лица. На изборниот ден 15 јули избирачките места се отвораат во 7 часот наутро, а гласањето по посебни протоколи ќе трае до 21 часот или 2 часа подолго од вообичаено, кога гласачките места се затвораа во 19 часот. Со задолжителни заштитни маски, дезинфекција на рацете на влез и излез од гласачкото место, ќе се одвива гласањето на 15 јули. Полицијата на влезовите од гласачките места ќе бараат гласачите да носат заштитни маски. Ред ке се чека на задолжителна дистанца. Во просторијата за гласање не може истовремено да има повеќе гласачи од вкупниот број паравани за гласање. На влез гласачот најпрво ќе ги дезинфицира рацете, а маската од лицето ќе мора да е тргне на неколку секунди само за идентификација. Оние кои нема да носат маска на себе, нема да гласаат. На изборниот ден забранети се маските кои содржат символи на политички партии или коалиции, и тоа до 100 метри од избирачките места. На овие избори, гласачите својот глас ке може да го дадат за кандидатските листи на 15 коалиции и партии, со вкупно 1578 кандидати.